Противпожарните екипи на Македонски шуми не можат да наполнат горива во возилата за гаснење пожари поради блокираната сметка на предпријатието, информираше денеска на пресконференција директорот на ЦУК Стојан Чангелов. Тој ја потврди и информацијата дека во гаснењето на пожарите не може да учествуваат ниту ер тракторите поради пензионираните пилоти, за што пред два дена за Канал 5 зборуваше и директорот на Дирекцијата за заштита и спасување. Во овој момент тие се нефункционални, односно не можеме да сметаме на ниту еден ер трактор. Причината е тоа што двајца од пилотите заминаа во пензија, има само еден активен пилот, со еден пилот дирекцијата не смее да лета. Јас сум оптимист и се надевам дека следната влада, за која што очекуваме да биде формирана веќе следната недела, на една од своите први седници веднаш ќе даде дозвола за ангажман на двајцата пензионирани пилоти, се разбира со договор на дело. Пожарите кои според предпоставките на ЦУК и ДЗС нема да не одминат и ова лето, ке се гаснат со 4 хеликоптери. Ангелов ги повика градоначалниците да не бараат ер трактори и објасни дека во ЦУК се дава приоритет на големите пожари. Од досегашното искуство, најголеми предизвикувачи на пожари се земјоделците кои палат стрништа, рече директорот на ЦУК, и ги повика властите да не избрзуваат со одлуката за забрана за движење во шума, бидејќи смета дека планинарите не предизвикуваат пожари. Од овие 4 хеликоптери, 3 се наоѓаат во Министерството за внатрешни работи, 2 од нив гасат со ведра и тоа едното ведро е околу 2,5 тона, а второто ведро кај помалиот хеликоптер е околу 1 тон. Додека на третиот полициски хеликоптер е монтирано така наречено корито, кое што се наоѓа од долната страна на хеликоптерот и кое што собира околу 1500 литри вода. Во земјава има 938 пожарникари, а недостасуваат уште 670. Просечната возраст на пожарникарите е 42 години. Најалармантна според Ангелов е состојбата во Скопската противпожарна бригада, каде што треба да се вработат стотици пожарникари.